Здраво, ова е 320-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остарувања, односно спонтана критичка анализа која е збирана први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Evil Does Not Exist од Риусуки Хамагучи, во кој станува збор за Такуми и неговата ќерка кои живеат во селото Мизубики, кое се наоѓа во близина на Токио. Еден ден компанија од градот има купено земјиште во селото и ги обзнануваат мештаните дека планираат да направат место за кампување, туристичка атракција каде луѓето од градот ќе може да се опуштат и поврзат со природата со преноќување на тоа место во близина на куќата на Такуми. Селаните ќе го изразат нивното незадоволство од оваа лукративна идеја, поради тоа што со изградбата на овој кампинг парк ќе се наруши досегашната хармонија која ја образиле мештаните со природата, но нивните загрижувања не се од интерес за раководните од компанијата, која е заинтересирана да има поголем профит на сечија сметка. Секојаш ќе се обидам да најдам место за остварување на Хамагучи во Видеологија, се разбира доколку режисерот го задржи неговиот препознатлив визуелен печат и понуди квалитетно издржани творби, како што е неговиот најнов филм, во кој веродостојно се обидува да не разубеди дека не постои злото. Не е за верување. Ангажираноста на филмот не може да остане незабележана, бидејќи во творбата се прави еден стварносен засек на капитализмот, каде главните превирања ги вгнездува помеѓу две опонентни видувања, односно корпорацијата која го символизира урбаниот метеж, која има за цел да го експлоатира руралното население, кое живее врз неискористеното богатство, во нивна перцепција се разбира, со оглед на тоа што се гледаат низ таа збогатувачка призма и нејзин опонент е локалното население, кое сака да биде оставено на мира во руралното обкружување, кое не секојаш е расположено за прифаќање на туѓинци во своите редови, особено не градските компании со зацкриена агенда за профитерство и бегол опортунизам на сопствена сметка и штета на природата, во која со децении кохабитираат со своевидна симбиоза. Дури и жената која раководи со продавницата, која е една од последните прифатени новодојденки, се противи на доаѓањето на туристите, без разлика дали нивното доаѓање би било подобно за зголемениот профит од нив, затоа што и таа инсистира на некаква суштествена поврзаност со природата која граѓаните не ја разбира, затоа што се оддалечени од неа, а мештаните се однесуваат налик култисти. Овие дискурси помеѓу таборите се проформа, затоа што немаа за цел повиканите мештани да дадат појаснување како да се соработува, бидејќи другата страна нема дослух за нивните потреби, ако треба од свој џеб да ги наплати, се разбира, па затоа ќе направи така како што секоја дволична компанија, гладна за туѓа агонија, би направила. Ќе ги игнорира проблемите, се додека не станат непремостива препрека во работењето. Гледам своевидно совпаѓање помеѓу мештаните кои се самото разбирање на природата стануваат за мене поблиски до дивите животни, базирајќи се на сопствениот инстинкт за преживување, отколку на корпоративците и нивната жет за профит. Тие, како и животните, се ќе направат за да го зачуваат интегритетот на домот, кој ги поштедува и им овозможува живот. За разлика од нив, граѓаните се оддалечени од природата, како што веќе несвојствено станува цепењето на дрвата за нив. Не ме свајате погрешно, убедувањето на мештаните содржи коректни еколошки фактори, дирекции кои секоја корпорација мора да ги земе предвид, штом сака да се инфилтрира во нивниот спокој, како што е поставување на септичка јама во населеното место, грижата за незагодувањето на водата од која преживува селото, стражарање секоја ноќ и опасност од пожарување и навремено реагирање, затоа што граѓаните во дивина ќе ги дефилираат нивните најнехумани особености на негрижа, однесувајќи се како куче пуштено од синџир, без реперкусии за штетните манири кои им чинат задоволство, загрижувања кои се на место, познавајќи и корпоративците кои не ги интересира убавината на боите на природата, туку само колоритот на парите кои би ги имале во посет. Затоа, загрижувањата дека густежот на популацијата ќе донесе сет на нови проблеми е валидна констатација, меѓутоа за кооперација не е потребно само да се сослуша другиот, туку и да се преземе нешто за заштита од несакани последици за кои добиено е предупредувањето.
За разлика од мештаните кои го имаат најдено својот спокој, кој е под закана, посредниците пратени од компанијата не само што можеме да заклучиме дека имаат морални убедувања кои се косат со безобзирноста на раководството, тоа се ликови кои со видно незадоволство ја работат нивната работа, како што може да согледаме од интимните разговори во автомобилот. Два европски филма се аналогни на конфронтациите во Evil Does Not Exist, кои ги обработи во видеологија досега, меѓутоа се разрешени на потемпераментен манир, во кој громогласно се надвикува во прекрасниот масовен кадар во романскиот роман од Мунџио, а неприфаќањето од страна на локалното население на дојденците најдобро беше доловено во шпанскиот The Beasts од Сорогоен. Постојат неколку еколошки филмови кои ми паѓаат на памет за компарирање со новиот филм на Хамагучи. Еден од нив секако дека е филмот Dark Waters од 2019 од Тод Хейнс, каде Марк Рафало беше тој кој се противставуваше на фрлањето на хемикалии во природата од страна на корпорациите. Дистопискиот урбан еколошки филм Soylent Green од 1974 секојаш е тука да се реферира, како и еден од моите најомилени анимирани филмови на Осика of the Valley of the Wind од 1984 од Мијазаки, во кој имаме медијаторка која се грижи за доброто на природата, а кога се еколошки катастрофи во прашање, секако дека треба да се опратиме и кај Вернер Херцог, кој прати научници да бидат заложници од корпорацијата која предизвикува еколошка катастрофа во Salt and Fire од 2016 година, или пак орегонската природа во филмовите на Кели Рајкарт може да се паралелизира со погледнатото. Но од сите филмови кои ги реферирав, Хамагучи истакна дека филмот на Виктор Ерисе од 1973, The Spirit of the Beehive, бил стилистичка инспирација за неговата нова творба, со оглед на тоа што децата во тој филм го бараат чудовиштето во шумата, а Хамагучи веќе го има најдено во луѓето. И јас имам загрижување, исто како и мештаните, кои сакам да ги посочам, и тие се однесуваат на епилогот на филмот, кој делува дека е одсечен, како некаде во природата да постои третиот чин, но до кој нема пристап гледачот. Убеден сум дека некаде се крие епилогот во природата, само не знам дали вреди да се открие по сметка на животот. Не мислам на насилните агенции во крајот, тие според мене поседуваат консеквентност на силите на акцијата и реакцијата помеѓу ликовите, мислам на неприкажаните последици од нивното наметнување. Меѓутоа, Хамагучи, исто како и Ли Чанг Донг во неговиот Burning, си го допуштаат тој енигматичен финиш. Дали компанијата ќе го реализира проектот, дали ќе се инволвираат властите или и тие ќе бидат во дослуг на потребите на локалното население, како ќе се однесуваат туристите, дали ќе се побунат жителите или елените, се прашања кои нема што гледачот да си ги поставува кога не го тангираат продолжителното дејствие на делото. Музичкиот избор на композиторката Еико Ишибаши се содржи од класична свита со нагласени гудачки инструменти, која има за цел да кохабитира со природата, да биде распространета во транзиционите сцени, додека ликовите се препуштени на пространствата на местноста, која сакаат да ја урбанизираат, односно свитата е гласот на таа хармонија и баланс од природата на кој инсистираат мештаните. Хамагучи веќе соработуваше со директорот на фотографија Јошио Китагава во Happy Hour, така што ја има довербата во него дека ќе може да извади не само убави широки планови низ пасторалната природа и функционални трекинг кадри во кои ќе ги следи ликовите низ шумата, туку тој снима неколку долги секвенции во кои му дозволува на гледачот да талка низ шумата, за да добие представа за какво норнување во еден туѓ свет станува збор, особено во првиот и последниот кадар во кој камерата е вперена кон крошните на дрвата, кои посегнуваат кон небото на дофат од него. Познато е дека Хамагучи милува да си ги монтира неговите филмови за добро или зло, овој пат тоа го прави со неговата помошничка од Drive My Car, монтажерката Азуса Ямазаки, а неговото инволвирање секојаш се должи на потребата за доловување на конкретен тон, кој се обидува да го постигне во филмот, кој најчесто е спорадичен и одмерен, па затоа дозволува да траат талкачките кадри повеќе од вообичаеното за еден филм од таков калибар, што е во полза на творбата. Уште еднаш ќе потенцирам дека некој од нив двајца инсистирал со секира
прерано да го пресече филмот во финишот. За филмографијата на јапонскиот режисер Риосуке Хамагучи ви говорев во неколку наврати со оглед на тоа што неговите два претходни филма ги имам рецензирано во видеологија, односно засебна епизода има добиено Drive My Car и Wheel of Fortune and Fantasy, филмови поради кои Риосуке експедитивно беше вовлечен во холивудската машина и моја претпоставка е дека како аверзивна реакција на тоа што се бара од него да го сними тоа што сака да го погледне, кое тешко ќе може да биде експлоатирано од студискиот систем. Така што ќе се задржам на неговите престојни филмови, како што е веќе комплетираниот Gift, кој треба да биде речиси ослободен од диалог и не баре едночасовно музичко видео, и најавениот Our Apprenticeship за јапонската студентка која разменува мнение со студенти од цел свет во Париз, а во контекст на претходните филмови Хамагучи и во неговиот нов филм може да пронајдете долги широки кадри на натажени талкачи низ природата, како и сцени во интериерот на автомобилите, пространства кои стануваат подвижни театарски бини за Хамагучи, каде ситуира значаен дел од неговото дејствие. Со самата закована одлука да се користат долги кадри со споро, речиси медитативно темпо, се алиенира дел од потенцијалната гледачка публика, а останатиот дел од публиката ќе остане со неверување за погледнатиот засечен епилог и ќе биде во потрага по делот од филмот кој недостасува, загрижена да не случајно Хамагучи, кога го монтирал филмот, не сакајќи има притиснато делит и заборавил да го врати назад избришаното, кога согледал дека може филмот и без трет чин, а на дел од публиката која ужива во неразбирање на филмовите ќе најде задоволство во отворениот крај, заситувајќи се со прашања, а не со одговори. Филмот имаше својата премиера на Венецискиот филмски фестивал, каде се закити со 5 награди, вклучувајќи и таа од Фипресци, како и сребрен лав од страна на жири комисијата, а потоа имаше екстензивна фестивалска турнеја од ТИФ, Нью Йорк, BFI, Чикаго, Монтклер, Ванкувер, Калгари, Хаифа, EFI, Хонконг, Сингапур, Ротердам, Гетеборг, Луксембург, Лондон, каде исто така беше награден за најдобар филм, што значи дека Јанус им беше потребен долг временски период да го прошетаат низ светските киносали пред да ни го достават на стриминг платформите, со оглед на тоа што не беше селектиран на нашите филмски фестивали минатата година и не беше избран да биде представник на Јапонија за интернационален Оскар, затоа што на Вим Вендерс му припадна таа чест со Perfect Days, кој дојде и до номинација. Судбина која не верувам дека ќе ја реплицираше филмот на Хамагучи, без разлика на наградите, немаше да го добие вниманието на гласачите. Еколошки филм за обидот на корпорацијата да профитира од експлоатирање на природните ресурси кои живот им даваат намештаните, кои поради нужноста за одржување на балансот во природата прекосат на плановите за нејзино узурпирање од ненаситните. Во природата важат закони кои дојденецот милом или силом ќе ги прифати, воспротивно ќе треба да се справи со нејзиниот бес. Ако морам да го евалуирам, тогаш Evil Does Not Exist од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 320-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лекувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуалната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!